Давайте наши представнички отидоа ги го оставија писмото со барања до владата на Република Македонија. Точно. А па сега очекуваме, затоа што овој протест бе помасовни, очекуваме поголема бројка, очекуваме да ги слушнат, да имаат слух за, за нашите барања. Тие не се големи, не се многу. Мислиме дека тие ќе бидат емпатични со нашите барања, со нашата ситуација, нашата состојба. И се надевам дека ќе има едно фино решение од страна на владата и на властите. Сметам дека нема потреба за тоа што во нашите универзитети има доволно експерти кои може да си го спроведат, да си ја спроведат доследно својата работа и она што ќе го постигнат студентите да биде врвно на сето. Да се пристапи кон соработка со стручните организации, соработка со студентите и да се престане да се манипулира.